почитувани амбасадоре на Северна Македонија во Тирана, во Албанија, почитуван директор на културно-информативниот центар на Северна Македонија во Албанија, овде во Тирана. Со отварањето на Македонскиот културно-информативен центар овде во Тирана, додадовме уште една алка во широкиот спектар за соработка и зајакнување на пријателството помеѓу Албанија и Северна Македонија. Благодарение на подршката на премиерот Еди Рама, како и на силно изразената волја овој проект да се реализира на Министерствата за надворешни работи и култура на двете земји, започна соработа културно-информативниот центар на Северна Македонија во Тирана. Реализиравме со успех една идеја која започнавме да ја осмислуваме и градиме уште од почетокот на мандатот на оваа влада во 2017 година, токму со новиот директор на културниот информативен центар. Цврсто бевме решени да започнеме со испишување на нови, со суштинска содржина исполнети страници на пријателство помеѓу Северна Македонија и Албанија. Препознавме дека со една поинтензивна и разновидна културна програма можеме да дадеме сериозен придонес за збогатување и осовременување на традиционално добрите односи меѓу двете земји. Отварањето на културно-информативниот центар на Северна Македонија во Тирана ќе придонесе за популяризација и презентирање на традицијата, културата и уметноста на нашата земја во Албанија и ќе овозможи навремено и изворно информирање на граѓаните за актуелните културни текови во нашата држава. Ќе биде мост за сближување и заемно запознавање меѓу народите на двете соседни земји. Културно-информативниот центар на Северна Македонија ќе биде место за средби и место за иницирање на нови идеи за многобројни взаемни активности во областта на културата и тоа во музичко-сценската, драмската, литературната и издавачката дејност. Културно-информативниот центар е уште едно место за презентација и афирмација за традиционалното учество на албанските поети и писатели на книжевните манифестации во Република Северна Македонија, како што се струшките вечери на поезијата или за представување на македонската книжевност на интернационалниот саем на книгата во Тирана. Овој прекрасен простор ќе биде сврталиште за настапи и средби за време на гостувањата на македонските театри во Тирана и во други градови во Албанија, како и место за изложби, камерни концерти и средби на ликовните, музичките и другите уметници за време на нивните гостувања во пријателска Албанија. Сите сега граѓаните на Тирана и на цела Албанија во културно-информативниот центар на Северна Македонија имаат место за запознавање со македонската култура и со сите останати информации за многу содржини од интерес за Северна Македонија. Во културно-информативниот центар Тирана, македонците во Албанија добиваат свое место на кое се секогаш добре дојдени за да бидат во директен контакт со културните и другите процеси во Северна Македонија. Во оваа прилика, сакам да нагласам дека од наша страна ќе направиме се што е потребно да го забрзаме процесот на отварање на културно-информативниот центар на Албанија во Скопје. Сакаме колку што е можно поскоро да се воспостави реципроцитет за презентација и на албанската култура во Северна Македонија преку организирање на разни настани, изложби, литературни и научни предавања, филмски проекции, промоција во медиумите и обезбедување информативни услуги за заинтересираните граѓани. Овие иницијативи се сериозни изрази на длабоко и искрено пријателство помеѓу двете земји. Тие се израз на европскиот дух, што автентично го негуваат и афирмираат и Албанија, и Северна Македонија, како соседни земји кои се почитуваат и заеднички ги практикуваат европските вредности за добрососедство. Овие вредности се доказ дека и двете земји се дел од европското семејство, дека таму припаѓаат и дека се со многу исполнети критериуми го заслужуваат и формалното свое место во заедничкиот дом Европската Унија. Ви благодарам и му посакувам успешна работа на културно-информативниот центар на Северна Македонија во Тирана.